Во хидроелектраната Вруток, која функционира во склоп на ХЕС Маврово, се заокружи значаен проект вреден 3 милиони евра. Се работи за реконструкција на водостанските шахти, со кој зафат драстично ќе се намалат загубите на вода, а се продолжува и работниот век на електраната. Овој зафат се провлекувал како една неопходност во АД СМ цела деценија наназад, а дури и повеќе. Дејствата кои што ги превзедовме во овој период ќе овозможат драстично намалување на загубите на вода, зголемување на производството, заштита од ерозија во овој регион, како и заштита на реката Вардар. Со санацијата на вертикалната шахта од Шарскиот довод кој заврши пред две недели, а во 2021 година со санацијата на вертикалните шахти од Јеловскиот довод, ќе се реши проблемот со загуба на водата, која што се провлекува од 2010 година, па и повеќе, ќе се овозможи поголема стабилност и функционалност на електраната. Компанијата поради загубите на вода во хидроелектраната бележела неостварена добивка од 600 до 700.000 евра на годишно ниво. Се направија сите потребни проекти за овој зафат. Зафатот е специфичен и тежок. Преку јавна набавка се најде изведувач на работите и успеавме со значајно издвојување на средства од 175 милиони денари или речиси 3 милиони евра, да изведеме санација која што ќе и овозможи да не се губат повеќе од 11 до 12 милиони метри кубни вода годишно или попрецизно во производство околу 17 до 18 гигават часови енергија, кои претставуваат па добивка од 600 до 700.000 евра секоја година заради загубата на водите кои што беа досега. Ковачевски нагласи дека со овој проект, покрај стабилност на производството, се постигнува и безбедност на системот и на човечките ресурси.